Пречекани со музика и насмевка. Роми, чиј идентитет е поврзан со идеалот за слобода, од целиот свет се собраа на 45-тиот Светски ромски бал. Dobro veče i pozdrav za televiziju Anetu. Ja sam Giovanni Bajramović i želeo bih samo da najavim i da kažem da je ova velika organizacija, specijalni naš romski bal. Ovde sam prvi put i ne mogu da verujem kako je organizovano lepo. Традиција стара скоро половина век. Поим за веселба и славење на ромската култура, единство и својата важна улога во општеството. Тимот на Анекта се фати и на првото ора. Меѓу првите гости кои настапи е Џовани Бајрамовиќ од Србија, кај нас познат по оваа номера. Ѕвезда на вечерта и оваа година беше Теа Таировиќ. Меѓу изведувачите од Србија, а родом Скопје, како и секоја година на балот, запее и легендарниот Мухарем Сербезовски. Помеѓу паузите на целовечерната забава накратко ни ги сумираше своите впечатоци. Вие не сте прв пат на Светски ромски бал. Како си поминувате секоја година? Како е годинава? Супер е, супер. Стално е супер. Абе, овој бал е екстра супер. Значи, да ве очекуваме и следната, нема тоа отстапување. Така е. Како што кажав. Така. Хвала. А сега, омилениот изведувач на Анекта, Бернат, кој заедно со Јужни ритам ги запеа своите хитови пред бројната публика. Како се поминувате денеска на Светскиот ромски бал? Вие сте чест гости на овие балови. Па баш е убаво, баш е весело. Јас секоја година сум гостин во СРМ Габриел Бајрам што ги организира овие балови. Јас сум почесен гости секоја година. И така е прекрасно како што гледате. Многу е весело и се осеќам баш добро. Што ново на музички план? Каде имате настапи периодов? Па периодов сум нон-стоп по настапи, цела година оваа прошлата 24-та, по Европа, по целиот Балкан. Сега почнавме одма од 2025-та, првите настапи ми беа Белгија и Германија, па сега почнавме со Србија, бев во Бугарија, сега Скопје и така идеме понатаму. Инаку, како и секоја година, и овој пат имаше избор на ромска убавица. За изборот, жирито беше исправено пред тешка одлука. Број 4, Мелинда Аметовска! Да подели кругот! Мис Мрско. На овој бал откривме интересен податок, дека таткото на организаторот Габриел Бајрам ја сретнал неговата мајка токму на ова место. Тој заедно со својата сопруга Ана Бајрам и неговата сестра и браќа се погрижија да ги соберат Ромите од светот на овој настан. Мора да кажам пред сѐ дека сте вие самите сведок на овој настан, дека не може да се опише со зборови, нема зборови. Ова треба да се доживее, да бидеш присутен, она што со малку се зборовите за овој настан да се опише. Татко ми се трудел 42 години да го постигне ова денес ние што го живееме. Јас сум горд што ова го доживувам и што продолжувам неговата гранка, се надевам дека и од семејството наше Бајрам ќе продолжи ова да го организира. Пред сѐ морам да го кажам ова до цела јавност, дека ова не е политички настан, не е ниту една политичка партија, туку него се работи за некоја традиција што е со мојот покоен татко, што е доста познат во Македонија и во нашата јавност. И мене ми е чест како вие, као медиум, што сте ни присутни овде. Морам да ви се заблагодарам за вашето присуство. Ваков впечаток имаа и гостите. This is my two times here, and I like it. It's very good. It's very luxury, and it's very amazing people, and I like it. Yes. Where are you from? I'm original from Kosovo, but I living in Germany. Што ти се свиѓаше најмногу? Sosvih či sajlo tuće najviše katar? Ke si le narodo respekt, e kelnera, o šefi, o gazda, ke si le respekt. Газдата, келнерите, дека сите имаат респект. Супер, прекрасно е, многу убаво си поминуваме, многу се забавуваме. Забавно е. Џи о јавер берш ачовен манге састе, Ромален, таро Светско романо бали, 2025 берш. Кердија нек тамандар Теодора Цветковска.